Одбележувате еден јубилеј. Кажете ни, кој од вашите проекти, што ги има во голем број, ви оставиле може би најголем впечаток во текот на досегашната кариера? Чедо, тоа е исто како да кажеш имаш 5 деца или 10 деца, кој дете ти е помило. Или ако пресечеш еден прст, кој прст повеќе боли. Има многу проекти, ти види, не е голем актер тој со голема улога или со мала улога. Да, не постојат мали и големи улоги, постојат мали и големи актери. Така да, овде, гледаш, ја нема да имам и во Црно семе, и во, во Сабота, во Истрел, нема да имам главна улога, имам втори улоги. А после ќе дојдат тие главните улоги натаму, значи од недела натаму, е па добро е да ми видите и во епизоди, така? Што викаше син ми, вика, бе, кај во Република Плане, таму играме една епизода. Ама он многу сака Планината на гневот, таму му се допаѓа, да, покрај Шишко, кој игра главна улога, нели? Јас таму играме една втора улога, тоа не му многу му се допаѓа. Значи, сум ги извршил задачите како треба по сите прерогативи на глумското устройство и по каноните на уметноста, пишани или непишани. Зато, може би повеќе може да се говори за случки за време на снимањето, отколку кој проект би оставал најголем впечаток.